Во последните неколку години во нашата земја е забележан нагорен тренд во однос на свеста и практиката за заштита на личните податоци. Според Дирекцијата за заштита на личните податоци, најчесто медиумите и медиумските работници прават ненамерни грешки при информирање на граѓаните, нарушувајќи ја тенката граница помеѓу приватноста и јавниот интерес. Најчесто станува збор за несвесни грешки, грешки кои што потекнуваат од при објава на одредена информација да не се изврши анонимизација на податоците за лицето или лицето за кои што се објавува информацијата, и при тоа целта нашето видување барем такво во Дирекцијата за заштита на личните податоци може да се постигне и доколку се изврши анонимизација на личните податоци. На пример, со замаглување на лице на малолетник или пак како станува збор за пишан медиум со употребување на иницијали наместо користење на целосно име и презиме, адресни податоци, матичен број и слично. Санкции има и за превземање на текст и реобјавување на истиот од страна на друго лице. Во моментов се водат прекршочни постапки за два медиуми за злоупотреба на лични податоци. И нашето видување и анализи покажуваат дека најчесто станува збор за ненамерна повреда на правото на приватност и во тој контекст за ненамерна несакана злоупотреба на личните податоци. Досега се иницирани две постапки за прекршна постапка против кон два медиуми, да речем. Едниот е во финална фаза, односно со изрекување на соведна одлука преку соведен прекршок, вториот е во фаза на одлучување. Како ќе се одлучи би било рано да предпоставам, пошто тоа е работа на прекршочната комисија кај нас. За да се обезбеди баланс во информирањето и да се намали злоупотребата на личните податоци во рамките на проектот заштита на личните податоци и медиумите, ќе биде издаден прирачник за медиумските работници со кој ќе се подигне свеста при информирањето без да биде нарушена приватноста на граѓаните. Проектот се концентрира на истражување кое што на крајот би требало да доведе до прирачник како конкретна практична алатка преку која што ќе им се помогне на медиумските работници во пракса да бидат што е можно посигурни во обезбедувањето вистински fair balance помеѓу правото на приватност и она што значи јавен интерес, односно слобода на информирање на јавноста од друга страна. Во Штип денес беа представени дел од истражувањата спроведени во рамките на проектот заштита на личните податоци и медиумите. Освен во Штип, истражувањата ќе бидат представени и во Битола и Скопје.